во предлог буџета за следната година имаме зголемување на средствата во ставката 464, односно разни трансфери, односно имаме зголемување директно за културните активности. Во 2018 година во оваа ставка биле одобрени 904 милиони денари, а во 2019 година се предвидени 936 милиони денари, односно 32 милиони денари поголем буџет од 2018 година и 61,7 милиони од 2017 година. Годинава 32% од разделот дејности од областа на културата се предвидени директно за културни активности, што представува највисок процент и вредност споредбено со претходните години. Овој податок ни дава стабилна основа да веруваме дека ќе обезбедиме услови за квалитетни културни содржини од сите области, кои пак ќе бидат дисперзирани низ целата земја, со што ќе обезбедиме една од стратешките цели, а тоа е достапност на културата до сите граѓани. За Агенцијата за филм на Република Македонија, за разлика од минатата година која биле одобрени 150 милиони денари за програмски активности, во овој предлог буџет се предвидени 170 милиони денари, што во проценти е зголемување од над 13%, а истиот процент важи за зголемувањето во трансферите за фолклорна и сценско уметничка дејност. Оваа година, со ребалансот на буџетот, Министерството за култура обезбеди средства за отварање на нов тематски конкурс, кој годинава беше насловен «Млади европејци». Со предлог буџетот за следната година, предвидуваме 10 милиони денари за реализација на сличен конкурс. Во предлог буџетот за 2019 година се предвидени 125 милиони денари за капитални инвестиции за единиците за локална самоуправа. Во 2018 година за ова намена беа предвидени само 10 милиони денари. Ќе се објави конкурс за единиците од локалната самоуправа со јасни приоритети и критериуми и транспарентно јавноста ќе биде известена за кои општини тие средства ќе бидат доделени. За 2019 година, со предложениот буџет во делот на капиталните инвестициони проекти, Министерството за култура ќе планира реализација на реконструкција на објектите во Центарот за култура во Гостивар, реконструкција на објектот на театарот во Куманово, реконструкција на театарот во Прилеп, реконструкција на Центарот за култура во Кочани, втора фаза, реконструкција на кров на стар делот објектот на Националната библиотека Скопје, за реконструкција на објектот и давање на употреба на Албанскиот театар, за изградба на театарот и библиотеката во Тетово, со што се завршува и првата фаза, за изградбата на стариот театар во Струмица, со што веруваме дека ќе биде завршен тој објект, како и реконструкција на други објекти од областта на културата до единици на локална самоуправа.